Ова е денот кога граѓаните на Република Македонија одлучуваат дали ќе продолжат на патот на евроатлантските интеграции или пак ќе бидат и понатаму заложници на една фамилија. Нашата порака, што побргу да си замине оваа власт. Ромите имаат најголеми проблеми од оваа власт. Затоа порачувам, одете си, Ромите не ве сакаат. Денеска е оваа Македонија. Мислам дека ова е последните денови на Груевски. Македонија му покажува црвен картон на Груевски. Ова е прв чекор после 33 бомби да народот ја покаже својата волја за промени во државата. Мислам дека следните чекори ќе го дефинираат сето тоа. Колку да бега од реалноста, не може да побегне премиерот. Не е ова никаков референдум, тоа е сигурно. Ама ова е силна порака за незадоволството од неговото владеење, особено од криминалот и корупцијата. Мојата порака е да не ја мачи нацијата, да не ја мачи државата, да ѝ даде шанса да чекори мирно, слободно кон цивилизираните народи. Доста бевме во минатото. Народот си дојде по своето. Доволно е тоа. Се освести и гледаме во колкав број е дојден. Убеден сум дека оваа влада ќе падне и мора да поднесе оставка. И понатака ќе ги решаваме сите нивни нерегуларности и рушење што ги правеле. Дојдовме да си ја вратиме слободата која што ни е одземена.